1921. Две години по Првата светска војна. Светот остана пак поделен, и овој пат на победници и победени. Македонија ја немаше ниту во една од овие категории. Таа не постоеше на картата од светот. Без своје огниште, македонецот го бараше насекаде по светот и никаде не го наодеше. Голем дел од македонските бегалци и припадници на македонската револуционерна организација се најдоа во соседна Бугарија. Разбирам. Ѓорче Петров, еден од малкуте преживеани водачи на Илинденското востание од 1903-та, кога македонскиот народ преку Крушовската република за миг го предмети својот вековен идеал за слобода. Знам. Луѓе, да разбирам. Но сега треба да се издржат овие тешкоти. Навистина, време е да ја видиме Македонија одморена од пукотници. Скраја од неволици и поштедена од пеплиште и крв. Но денес, кога крвта престана да тече, се открива едно зрелиште уште пострашно од крвта и од огнец. Цела Македонија, разурната и разграбана, се смета и од победниците, и од победените во минатата световна војна, за некаков случаен предмет, за нешто кое вчера се родило, со кое нема што друго да се чини, освен да се распарчи и раздели меѓу оние кои мислат дека први го открили наше. Така е, Ѓорче. Но Македонија е една одредена целина и има право на самостојно существување, како и сите слободни држави околу неа. Кога пак ќе треба да се кренеме на оружје, тоа да го сториме во најпогодниот момент. Може би поколенијата што ќе дојдат по нас ќе го сторат тоа. Но тој момент за македонците има секако да дојде. Луков доби задача во најскоро време да организира убиство на Ѓорчета Петров. Ова му е последна шанса. Иване, не, зар на Ѓорчета Петров, да само уште тој не остана. Што станува ова со нас, мил мој? Не прашај. Никогаш никого не прашај го ова што ме праша сега мене. О, здраво име, како дома? Арно, па намини. Здраво. Како? Добар ден. Слушај ме внимателно. Човекот пред нас, со темно палто, црна шапка и басно во раката. Тој. Јасно? Случило. Отепа некој.
Не успеевме да го задржиме. Везлиев ќе води сметка за него. Сега внимавај. И по мене. Може некому се замирил. Напротив, сите само убав збор има за него. Утриот Ѓорѓе Петров, кому ли добрите луѓе му пречат? Дружен на плочникот пред неговата куќа. И ти велам, немаше од него поголем закрилник на незаштитените. Ѓорѓе Петров. Ѓорѓе Петров ја убил. Ѓорѓе Петров ја убил. Тоа не е возможно. Ѓорѓе Петров ја убил. Ѓорѓе Петров ја убил. Ѓорѓе Петров ја убил. Ѓорѓе Петров ја убил. Кој? Убија Ѓорѓе Петров. Кој убил? Ѓорѓе Петров. Кога воле? Ќе ми платите. До еден. Нема да умрам додека не ви се одмастам. На сите. Слушај. Ти ќе ми ја кажеш вистината. Дали Ѓорѓе Петров бил предавник на Македонија? Дали бил? Зборувај. Не, синко. Никогаш не бил. Никогаш. Да. Не знам повеќе. Никако се зборува. Никако се чекори. Вчера сретнав една девојка и ми се стори дека знаев. Дека знаев да зборувам, да чекорам, да живеам. Таа ми веруваше. И јас и верував. Кога пукав, мислев дека ќе пукам во друг. А еве се чувствувам како другиот во мене да пукал. Слушај, ти си стар. Но ти не си толку стар, за да не можеш да ми кажеш кој во кого овде пука. Бегај од овде. Бегај и не прашувај зошто. Каде? Каде да бегам? Зошто да бегам? Бегај додека те држат нозете. Овде не ти е местото. Овде не ми е местото. Каде ми е местото? Имам ли јас сега некакво место во овие црнила? Бегај! Бегај! Бегај, кога ти зборувам! Детиште!